Имавме сино една извонредна атмосфера на амфитеатарот во Дојран, каде што имаше омаж на Владо Јовановски и каде што публиката имаше можност навистина да го доживе оригиналниот Владо Јовановски и како актер, и како човек, и да разговарат помеѓу себе си. Така да синоќа навистина се случи еден прекрасен разговор помеѓу публиката и Владо Јовановски. Продолжуваме и вечерва. Иста атмосфера, Дојран, сите знаја како е, прекрасно, медитеран, топло, убаво. Вечерва ќе биде извонредно покрај езерото. Официално ја доделуваме наградата за извонредни актерски достигнувања на актерот Владо Јовановски. И потоа продолжуваме со официалната програма. Започнуваме со светска премиера на краткометражниот игран филм «Параноик» на нашиот Андреј Георгиев. И веднаш потоа е македонската премиера на руски конзул, српски филм во официалната селекција. Публиката, предпоставувам, знае, но за оние кои не знаат, станува збор за последниот филм во кој игра Мето Јовановски. Навистина, бравурозно. Сите кои ќе дојдат да го видат ова актерско ремек дело, немам дилема за тоа, нема да зажалат, но и дополнително. Освен што во тој филм, за жал, е последен филм на Мето Јовановски, тој е последен филм и на прекрасниот Жарко Лаушевиќ. Така да ни две мега звезди, двајца прекрасни актери ги видиме во нивниот последен филм, но публиката може не знае да потсетам. Руски конзул е филм во кој, Бога ми, доминира македонскиот дел од актерската екипа, затоа што тој е филм кој обединува многу актери од цел Балкан, од Косово, од Србија, од Хрватска, од Босна, од Македонија. Во Руски конзул исклучителни роли имаат Висар Вишка и Едмонд Цотир, кои вечерва ќе бидат овде со нас. И Висар и Едмонд ќе можат од прва рака да ги споделат емоциите со нас за нивното практично последно снимање, за нивната последна заедничка работа со големиот Мето Јовановски. И после тоа имаме на проекција на уште еден краткометражен игран филм, прекрасен, се селиме од Балканот на Медитеранот. Следниот ден на сабота продолжуваме со официалната програма, повторна амфитеатар, 20 часот почеток, одиме со проекции на кратки филмови и продолжуваме со големата програма со долгометражни тиграни филмови. Утре вечер имаме една исклучителна документарна драма на еден руски, израелски режисер. Станува збор за една исклучително контроверзна приказна која зборува за легализацијата на, ајде да кажеме, консумативното рекреативно пушење на марихуана во Израел и како цел тој процес тргнал и завршил со тоа што Амон Силвер, творецот на таа идеја за слободна продажба на марихуана, завршил во затвор, каде што се уште и се наоѓа. И ние навистина и во негова чест утре сакаме да го направиме тоа, затоа што не може по затворите да лежат автори, не може да бидете осудувани, односно тоа е практично во затвор без пресуда. Ние да не мислиме дека само во Македонија се случуваат тие работи. Практично со филмот сакаме да земеме учество во слободата на изразувањето, во демократијата и во современиот начин на живот и да упатиме на порека дека и во Македонија полека мора да се размислува во тој праве, затоа што ние сме веројатно единствена земја во Европа во која е легално да се произведува марихуана, а е нелегално да се пуши за собствени потреби. И потоа продолжуваме со, имаме прекрасен филм од соседството, од Грција. Тој е филмот «Тишина 6-9», една исклучителна дистопија која зборува за отогеността на луѓето, која зборува за тоа како во потрага по самите себе се ги изгубивме сите луѓе околу нас. Навистина, една потресна дистопија во која сум убеден дека публиката ќе ужива. И меѓу нив имаме слоти од кратки филмови и во недела продолжуваме исто така со програмата. Имаме два долгометражни играни филмови. Едниот е хрватскиот
исклучителен филм, тоа е една поствоена драма кој се вика Хотел Пула, кој зборува за травмите од хрватските војни, за жал, но факт е дека оддекот на тие страдања, на тие трагедии од крајот на 90-те, од крајот на 80-те и почетокот на 90-те години од поранешна Југославија се уште оддекнуваат и се уште се тука со нас. И го имаме и последниот филм во недела во официјална конкуренција, тоа е на исклучителен француски хорор, се вика Заразени. Ја поканувам младата публика, тинеџерите, да дојдат и да уживаат во еден исклучителен хорор со инсекти.